Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија продолжува со мирните протести. Вчера попладне во 23 градови одржа мирен протестен марш. Македонските граѓани кажа да за унитарна Македонија и не за двојазичност, кантонизација, промена на устав, знаме и државниот грб. Секој ден се помасовно и помасовно ќе излегуваме на овие легитимни демократски протести. Народот тука покажува дека има свое мислење да се бори за унитарноста на Македонија, порача синоќа Стојан Стојанов од Штип, кој преку медиумите упати повик до сите останати граѓани да застанат во одбрана на заедничката држава. Јас сум на овој протест само иницијативно, без никакви притисоци, како што ги најуваат во медиумите дека овие протести што се организирани за чувување на нашата држава дека биле политички. Јас тоа го негирам и кажувам дека се додека има за одбрана на оваа држава, јас ќе бидам присутен на овие протести за да одбраниме нашата држава, бидејќи ние само ово ние земја која живееме овде, друга земја ние немаме, каде да одиме, а оние политичари кои мислат да ја распродадат земјата, тие се излажале и нема да ја дозволеме на таков начин, без објавување на таа тиранска платформа, целокупната јавност, додека не ја виде јавно од сите преговарачи за таа платформа, ние нема да се откажеме, а тие треба да се откажат и таа платформа веќе да ја забораваат. И денес нема да дозволиме во нашата држава да се официализира втор службен јазик. Знае се, на Македонија единствен службен јазик е македонски јазик. Не дозволиме ситни души да ја продадат ова наша оставнина од дедо, од прадедо. Тука сме да истраеме и да докажеме дека токму ова парче земја, овој народ и овој јазик се она што ни значи, она за што сме се бореле и ќе се бориме. Да го продолжиме заветот од Гоце Делчев, Даме Груев, Сандански. Гордо и смело. Македонија вечна. Да живее Македонија. За денеска најавено одражување на протестен марш во вкупно 26 македонски градови.